Имаме еден концепт кој вели државата пред се. И те слушаме деновиве тебе, кој велиш човекот на пиедестал, човекот пред се. Што се разликува во овие два концепта? Разликата е во два века. Државата пред се беше концепт пред 100, 150 години, актуелен во светот, од тогаш до денес. Секоја зрела, нормална демократија во светот зборува за граѓанинот, за човекот пред се. Инаку, да видиме што носи првиот концепт, државата пред се. Со ова масовно бегство на младите и сите кои можат да избегаат од Македонија, ние за неколку години само ќе имаме држава, ама ќе немаме народ. Максимална политичка мобилизација на првиот круг, на 13-ти, за да ја завршиме работата на 27 април. Битно е Македонија да ја кренеме од дното. Македонија заслужува претседател. Стево Пендаровски, кандидат за претседател на Република Македонија.